300 милиони денари со ребалансот на буџетот. Министерот за транспорт и врски Благоје Бочварски ќе побара од владата за дополнително развивање на гасоводната инфраструктура, за која смета дека ќе е амортизер на актуелната енергетска криза. Околу 300 милиони денари ќе побараме дополнително за доизградба на гасоводите, бидејќи таму ќе имаме уште една постапка за интерконекторот со Грција во време на енергетска криза. Секако изградбата на гасоводите е од едно круцијално значење во државата. И енергетската криза во еден дел ќе ја намалиме, односно влијанието кое што го има врз државата енергетската криза ќе се намали доколку ја развиеме инфраструктурата за гасоводите во државата. За бизнис секторот сметките ќе се помалку доколку гасот во одделни производствени сектори е доминантен како енергенс. Мислам дека е крајно време да ја забрзаме гасификацијата, затоа што таа е битна за целото стопанство, кај оние компании кај што гасот ќе користат како замена на екстра лесното или другите енергенти за грејење, можеби нема толку да биде значено, но кај оние компании каде што гасот ќе се употребува и како енергент во самиот технолошки процес, навистина е многу важна работа. Општините исто така гледаат решение во намалување на трошоците. Секако дека е поевтин енергенс кој што еве да кажам поразвиените држави веќе го користат. Од ова место се очекува разгранување на гасоводната мрежа за Штип и неговиот индустријски дел. Сите чинители се со единствена надеж дека за тоа нема да помине подолг временски период, бидејќи секому е во полза гасот да е замена за скапата струја и фосилните горива.